Нашиот хуманитарен хепенинг беше реализиран на 10.4. во понеделник, каде што беа изложени, како што рековте, рачните изработки, велигденски изработки од учениците. И презадоволни сме од одзивот на граѓаните. Имавме многу посетители. Хуманоста се покажа повторно на дело. Учениците се многу среќни. Ние како наставници сме многу среќни, задоволни, родителите исто така, затоа што во цела оваа активност беа вклучени и родителите на нашите ученици. Така, ништо без нив. Ништо без нив, да. Ништо без нив. Успешно беше реализиран велигденскиот хуманитарен хепенинг. Така. Да. Колку време ги подготвувавте овие изработки? Децата беа ли вклучени или повеќе беше обврската кон родителите? Дали се работеше и во училиште и дома? Како течеше, Наташа, и во овој подготвителен период? Па, со наставничката Невенка секако се договоривме да сработиме преку една убава велигденска работилница, каде што самите деца беа воодушевени од самата идеја и со восхит и нетрпение чекаа заедно со родителите и сакаа на некој начин своите креативни, да кажам, идеи што ги имат, да ги пренесат баш во училница заедно со родителите. Сето тоа многу убаво се одвиваше, децата беа пресреќни.